Драги мој, добар ден. Се наоѓаме во центарот на нашиот главен град, веднаш до соборниот храм и време е да ви открием уште еден убав ресторан, уште еден убав локал, кој што може би веројатно дел од вас добро го знаат, Веган 365 Кујна. Тоа значи дека тука се подготвува храна за сите оние луѓе кои што не сакаат да конзумираат ништо што е од животинско потекло, а посебно важно е да го споменеме ова затоа што сега е време и на пости пред Великден, така што многу луѓе кои што постат ќе можат својот умилен оброк да си го најдат токму тука. Ќе откриеме како се прават вегански плескавици, ќе правиме шпагети и болонезе, при тоа нема да се користи ништо што е од животинско потекло, ќе правиме чоколаден пудинг на еден малку поинаков начин, но ќе презентираме и многу други специјалитети кои што се многу вкусни, кои што имаат протеини, кои што имаат витамини и минерали, како што кажав, при тоа не се користи ништо што е од животинско потекло. Ќе разговараме со собственичката Драгана, токму таа ќе ги прави сите овие специјалитети и сакам на самиот почеток да кажам дека ќе имаме и подарок за тројца од вас во нашето четврточно издание на мојот најдобар рецепт. Зашто станува спор, ќе откриеме откако ќе влеземе внатре. Останете со нас. И, драги мои, време е да запознаеме и Драгана Вилковска, која што всушност ќе ни готви денеска и ќе објасни малку повеќе што се тука можете да најдете. Драгана, здраво, како си ми? Здраво, добро, супер, вие? Добра, благодарам. На работното место секогаш расположена, посебно кога запознавам луѓе кои што си ја сакаат работата, тоа можам и кај вас да го забележам. На самите гледачи им кажав уште во самата најава дека ќе правиме нешто убаво, вкусно, посебно важно за оние кои што и постат во овој период од годината. Така што јас не би зборувала многу, сакам ти да ни кажеш што се ќе покажеме денеска тука на оваа маса. Денеска ќе имаме повеќе рецепти. Тие се сите рецепти кои каде што вкусот е всушност многу блиско до она што луѓето се навикнати да го јадат кога јадат се. Така. Што за мене како некој што готви таква храна, најнапред од етички причини, поради заштитата на животните и животната средина, но секако и поради здравствени причини за здравјето на луѓето, за мене тоа е многу важно вкусот да се задржи. Да не се жртвува, нема компромиси со вкусот и истовремено тоа е многу здрава храна и секако не штети никому. А ќе не засити? И тоа како ќе засити, да. И има многу предобивки од таа храна. Значи, тие се избрав денеска неколку рецепти. Најпрво ќе покажам како се прави сејтан. Тоа е всушност во веганството познато како месо од пченично месо. Тоа е има висок процент на протеин во себе, на 100 грама околу 40 до 50%, зависи како е подготвен, е протеин, така. Што е многу високо, всушност во месото не се наоѓа толку висок процент на протеин, месото отприлика се движи некде 20-30%. Така нешто, да. И освен тоа е и добар извор на железо. И може навистина многу разноврсна примена има во веганската кујна, може да се користи како да се направи во форма на трошки, да се заменат оние соја трошки што нели порано многу се користеа во Македонија. Може да се направи како шницли, може од него да се прави салама, да личи како печено месо да се направи. Има многу најразлични примери. Начини, да. Јас сега ќе покажам постапката како всушност дома може да се подготви сејтан, иако може например да се купи и глутен, за жал не е достапен во продавници во Македонија, меѓутоа на интернет може да се набави секако. Тоа е како брашно изгледа и се меша со вода, со други состојки и се добива фактички ова што ние сега ќе го направам со тоа што во овој случај малце подолго трае постапката отколку ако се набави глутен, меѓутоа ова е нешто што е тука достапно и затоа ја го покажувам. Добро, може би за некое време ќе биде достапно и кај нас, нели, зошто да не? Надавам, дај Боже за да биде полесно. Освен сејтанот, денеска ќе подготвам и шпагети болонезе. Тие ќе ги правам со
нашата смеса која имаме тука во Веган 365 кујна. Тоа е смеса која е направена од наут, цвекло, просо, лук, кромит, магдонос и зачини секако. Браво. И од таа смеса ние правиме плескавици овде во Веган кујна. Меѓутоа може исто така да се користи буквално како секаква замена за месо во кујна, за мусака, за полнење пиперки, тиквички и буквално сите примени што ги има во дури и па за бурек и пита така. Да не ни недостасува нели македонската кујна. Точно, а смесата е навистина многу вкусна и секако има протеини, има минерали во неа, доколку се изеде определена количина, на пример протеин порција која ние ја имаме овде како производ, задоволува околу 90% од дневната препорачена доза протеини и 75% од дневната препорачена доза железо. На крајот ќе презентираме како изгледа протеин порција по Веган 365 кујна. И третиот рецепт кој ќе го направам за гледачите да им дадам идеја што може да направат во ова време е пудинг од просо. Тоа е чоколаден пудинг кој е здрав, а сепак нема да се чувствува дека повторно им фали нешто во однос на вкусот, текстурата и така натаму. И останатите рецепти кои ќе ги презентирам се рецепти кои ги имаме ние тука во локалот. Овие првите три кои ги спомнав, сејтанот, чоколадниот пудинг од просо, шпагети болонјезе, не ги немаме овде во локалот, едноставно сакам да им дадам идеја на гледачите што можат да направат. Значи специјално за нашата публика. Специјално, да. Супер, одлично. Да видат како тоа може многу лесно да се подготви. Ајде да почнеме со работа. Ова е сејтанот, кој е односно почетокот на сејтанот. Тоа е мешавина од брашно и вода и само тоа. Нема ништо, никакви други додатоци состојки, се замесува помеко тесто. Треба кога ќе се стави прст, тестото да се врати нагоре и тоа е всушност добро направено тесто. Тогаш знаеме дека е таман како што треба. Да. И се остава, откако ќе се направи тестото, се остава да одстои еден час. И откако ќе одстои, потоа се измива под вода. И се измива под вода се додека не престане да испушта она бела боја всушност од самото тесто, фактички да остане само глутенот во него е потребно. И тоа трае некогаш, не знам, 15-тина, може би најмногу 15-тина минути, сега зависи од количината нормално. Ова е малце поголема количина, ако се земе да речеме околу 500 грама вакво тесто, отприлика 15-тина минути треба. И тоа е исто битно да се каже дека од прилика останува една петина од вкупната количина на тесто. Таа е всушност глутенот, протеинот. Така што супер. Од едно кило, да речеме, брашно, би се добила некоја околу 250, може би, сега една четвртина, петина, да, различна, кажувам, дека ќе покажам сите фази како се познава кога е веќе готово, кога е спремно. Значи ова е само измесено тесто и сега можам да го измијам под вода. Добро. И да ја покажеме таа постапка. Океј. Еве сега веќе при крај сејтанот, водата е многу попровидна отколку претходно. И сега само треба да се уште малку е потребно да се измеси, да се измие за да стигнеме до речиси прозирна, провидна вода. Не мора сосема да биде провидна, ама да не биде премногу бело, бидејќи колку повеќе се измие, толку повисок ќе биде процентот на протеинот. Значи, како ќе го завршиме тоа, го враќаме тестото на работната површина, па продолжуваме со процесот, така? Така. Добро, сега ќе го видиме кога се, кога, откако е вака ќе се измие, ако по водата некој не може убаво да познае се двоуми, дали е доволно или не е доволно, вака кога ќе се фати тестото, ова се вика ефект на прозорец. Аха, кога се растегнува, така, помалку кога се растегнува и станува провидно. Така. Тогаш не треба да се, вака уште малку сега треба да се измие. Не треба лесно да се кине. Кога ќе престане всушност лесно да се кине, тогаш е готово. Тогаш е спремно, да. Епа супер. Ќе видиме ете тоа за кратко, па потоа ќе продолжиме со процесот како што кажав пред малку.
ваквоните кои што ќе се одлучат да направат вакво нешто, да знаат кога ќе биде готово. Сега може би од прв пат, нели, да не им успе, да не се откажуваат, сакам да кажам. Да, дури и да не го направат доволно да го измијат, пак нема да биде некој голем проблем. Едноставно, наредниот пат пак ќе биде тоа вкусно, ќе се стават зачин и ќе се подготви, нема штета. Добре. Дури и да се погреши малку со прерано, да речеме, да се престане со мијењето, не е никаков проблем. Не се утиња со ова. Добро. Да не се плашат, да не се откажуваат пред време. Ајде, Драгана, да видиме сега што правиме, откако убаво го измивме. Еве го, вака значи треба да изгледа. Семен, да. Ова е сега се уште воден, меѓутоа еве вака кога ќе се оптегне. А, супер. Се гледа дека е проведен и како што ќе се тегне повеќе, нели, се создаваат тие конци што оставаат впечаток како во месото, нели, кога има мускулните влакна. Колку пати ти требаше за да убаво го направиш? Се сеќаваш ли? Не, ништо тешко, навистина не е ништо тешко. Многу ја напротив е она природно доаѓа, само се меси едноставно додека не се добие. Да, вака кога некој друг го прави дефинитивно изгледа лесно, ќе пробам и јас, сакам да пробам искрено. Да, немам практика да правам тешки рецепти никогаш, затоа што знам јас како сум се фрустрирала кога некој ќе каже ао, извонредно лесно, а треба не ти изгледало во друга галаксија да отидеш и да се вратиш назад за да го направиш. Добро. Значи кога сме стигнати сега до ова до овој момент, степен, да. Додаваме зачин. Јас користам мешан зачин во моментов, меѓутоа може буквално да се додаде по желба. Што имаме моментално тука? Ова е мешавина од повеќе зачини. Има оригано, чубрица, црвена пипер, сол. Слава. Мешавина од повеќе зачини, пипер. Треба да се нароси убаво на тестото. На сејтанот веќе сега. Да. И се замесува малку, колку да се измешаат зачините низ целата површина внатре. Така. И многу лесно се работи. Многу интересно изгледа, стварно. Може да се подели на... Ете, ова е, може слободно на два дела да се подели. Не би требало да биде или на три, дури бидејќи е... Не треба да се остава да биде предебело, тоа бидејќи прво ќе го пржам малку, колку да фати кора. Така. А после тоа некое време ќе го варам со супа, со вода и вегета практично, не мора да биде никаква растителна супа, иако може и со коцка слободно, не е никаков проблем. Добро. И дека ќе биде после тоа готово за сервирање. Значи сега вака со зачинот кога ќе се измеша, најдобро е да се заврзе. Слободно, буквално како што ќе ви дојде, нема некоја техника посебна. Така. Само колку да се добие, како што кажав претходно, на конзистенција што сме навикнале, што некој од нас навикнале, јас веќе поводолго 12 години не за среќа не. Така. Не сум. Ете го и третото. И од тука одиме на да, од тука пржење? Пржам, да, прво пржам, а после тоа некое време да се свари и веќе е готово за консумација. Навистина многу лесен рецепт, може и однапред да се направи во поголема количина, да се чува во фрижидер, може и во маринада да се чува, може само да се свари во вода, на пример да не се пржи прво сега, него едноставно да се свари малце во вода, а после тоа во таа маринада кога ќе се чува во фрижидер да се испржи. Така, значи постат повеќе различни да, начини на обработка кој како сака. Да. Добро, сега ќе видиме Одиме како да тоа и се пржи. Треба да се почека малку да се загрее зејтинот, да не се спуштаат веднаш, ова уште што можам да го допрам со рака, значи уште не е баш најспремно. Кратко се препржуваат. Така. Не треба долго време да се пржат, само колку да заруменат буквално од едната и од другата страна.
И после во истото тавче каде што биле пржени, се додава супата или во случајот јас ќе додадам мешавина од вода и вегета и се остава со капак покриен малку да се свари, некои 20 на 15 минути и може да се консумира веќе. Така. Може и подобро е дури да откако ќе се свари да остане во фрижидер еден ден, бидејќи текстурата на редниот ден му е уште подобра. Поубава. Да. Добро, ќе го направиме тоа, додека ги чекаме нели тие 15-20 минути да поминат, ќе може да преминеме и на вториот рецепт. Да. Ќе може и на вториот. За вториот рецепт ќе покажам паста болонјезе. Така. И на крај ќе го видиме пудингот чоколаден. Да. Значи чекаме да ни заруменат, како што рековме, од двете страни. Па на крајот кога ќе направиме презентација и со останатите специјалитети кои што можат всушност да се најдат тука, ќе видиме како ќе изгледа и сето ова. И сега, она драга, на што сакав да го кажеме, може што сега да им го сообщиме на нашите гледачи, дека ќе наградиме тројца од нашите гледачи, зашто останува збор. Смесата која ние овде ја правиме за плескавици, како што кажав и предходно, таа е многу здрава смеса, многу вкусна, направена од наут, цвекло, просо, лук, кромит, магдонос и зачини. И буквално може да се користи како замена за мелено месо. Така. И од таа смеса ние тука ги правиме плескавиците и но гледачите ќе можат да добијат по половина килограм, тројца ваши гледачи, ќе добијат по половина килограм смеса за вега бургер, така ја викаме. Супер. Подарок од вас. Да, подарок од вас. Одлично. Ќе остават име, презиме кај вас и ќе ни ги дадете податоците и ќе можат да се подигнат по половина килограм смеса. Ќе им објасниме како можат да спремат. Јас и ќе покажам сега овде кога ќе покажувам дел од рецептите. Да, значи тројца од нашите гледачи што ќе стават во четвртоцното издание на мојот најдобар рецепт, ќе си добијат половина килограм од оваа смеса, како што кажав, бидејќи ќе треба тука кај вас да дојдат да си ја подигнат, ќе им објасните како може да се искористат. Ето, посебно важни за оние кои што постат во овој период од годината, нели, пред нашиот најголем празник Великден. Одлично, ќе видиме како ќе изгледат на трпезата Драгана, да не губиме време, односно да не одземаме време од останатите рецепти кои што треба да ги правиме, или сакаш да видиме и кога ќе ги свртиме? Ајде да ги малце попосле, бидејќи се уште не се спремни за вртење. И па тогаш во меѓувреме ние да се подготвиме за шпагети болонјезе, да видиме како тука во Веган 365 кујна се прават. Продолжуваме со шпагети болонјезе. Да видиме како, ама не она стандарден, нели, сос болонјезе на кој што повеќето се научени, кој што вклучува месо. Значи тука имаме друга смеса. Ти ќе ни кажеш што точно има уште еднаш внатре, ќе ни повториш. Оваа смеса ја имаме во Веган 365 кујна. Тоа е смеса за бургери, за вега бургер всушност. Се прави од наут, цвекло, просо, лук, кромит, макдонос, зачини и е навистина вкусна и здрава замена за секакви рецепти што вклучуваат мелено месо, лескавици и така натаму. Значи ова го даваме и како подарок на гледачите. Така, вака изгледа всушност смеса. Половина килограм, од неа излегуваат околу 4 нешто до 5 лескавици, како што според количината која ние во локал ја правиме овде. Так. Нашите плескавици отрилика се 100 грамски кога се испечени. Тоа е некои 10%, да речеме, помалку од живата смеса, бидејќи нели водата испарува пред термичка обработка. Значи од оваа количина од 500 грама кога што ќе добијат тројца од вашите гледачи, ќе може да се направат
околу 5 плескавици кои ќе бидат по 90 грама. Така, добро. За еден домашен ручек оброк. Супер. И сега би сакала да покажам кога веќе ќе добијат смесата како треба да да изгледа и како треба да изгледа. Стеглите најчесто ќе соберат течност овде. И таа течност не треба да се истура. Таа течност се измесува, се истура смесата во друг сад и се измесува целата течност назад повторно, бидејќи вака како што ние ја правиме е совршено за да се направи буквално се што треба. Супер. Плескавиците можат да се со рака само да се формираат. Иако ние овде користиме за полесно, за побрзо, нели мерици, имаме мерица што може да биде обична чашка, не мора ништо спектакуларно или посебно да се купува. Еве, со буквално само во рака може да се оформи. Лесно се оформува, точно. Се оформува. Единствено што не смее да се прави е да се готви на решетка, бидејќи не е толку компактна смесата, затоа што сепак ќе имаме направено за да биде сочна од како ќе се испече или како било испржи термички обработи. И од таа причина е најдобро да се работи со неа на или на нелепливо тавче, или на рамна плотна, да. Може да биде и без зејтин да се прави. Ние овде имаме плескавици без зејтин кои ги правиме за нашите клиенти кои постат без зејтин. Правиме на суво тавче или печеме во рерна. Супер. Може и на двата начина. Браво. И единствено кога ќе доколку се пржи смесата вака како плескавица, во тој случај треба да се почека да се запржи убаво долниот дел. Ќе се побојате ќе се познае. Забележува веднаш, да. И дури потоа да се сврти од другата страна и да се испече уште нели до крај да се да се допече, да се допржи. Но дури и да се распадне во тавче, не е никаков проблем, значи при вртењето ако случајно некој е прерано земе да ја преврти. Повторно лесно се оформува со самата алатка со која ќе користат, најболе да користат некоја поширока. Да, за да може да се да не се распадне, така. Еве помала плескавица, мислам секој дека има една ваква поголема лажица метална или дрвена со која ќе може лесно да ја преврти ваквата големина на плескавица. А ако се плашат да не им се распадне слободно во рерна, тогаш нема слободно во простор рерна, нема никаков проблем. Простор за плашење. Дури ние кебапчиња сме правеле овде во Веган 365 Кујна. Ја формираме и обликуваме смесата само нели во така правиме форма. Баш кебапче. Да. И 10 со кромит. Е, супер, одлично. Добро. Така што ова е истата смеса што јас сега ќе ја користам за шпагети болонезе, ќе само ќе треба да се распадне смесото нели во жежок зејтен. Прво ќе запржам малку лук. Добро. Потоа иако таа веќе содржи во себе, нели се што ѝ треба, меѓутоа треба малку интензивирање на вкуса. Да. Сепак бидејќи ќе додавам и доматно пире и сос од домати, сега ќе покажам понатаму постапката како ќе биде, така пред да ја измешаме заедно со шпагетите за да го добиеме вториот рецепт, односно специјалитет, се извинувам, шпагети болонјеза, ќе видиме како изгледа тоа. Пред да продолжиме понатаму, додека ни се варат шпагетите, ние ќе го направиме и десертот. Само да се ги поздравам пријателите Фино, кои што и денеска и оваа емисија се со нас. Подарок има и за Драган и за вработените тука, да можете да се ги скористите нивните производи. Подоцна малку ќе покажам што се има во нивната кесичка. Верувам дека добро сте запознаени. Престилката тука ќе си остане, која што ја носите во моментот. А Драгана кажав, шпагетите ни се варат. Ајде да видиме сега како го правиме десертот, односно чоколадниот пудинг. Да. Ова е варено просо. Просото само треба кратко време, некои 20 на минути да отстои во вода предходно. Така е со секоја сушност намирница што е житарка или мешунка е најдобро прво да се отстои во вода, да се вари. И само сварено во вода всушност и ја има впиено, речи си, еве целата вода се гледа. Од него земаме околу 3 лажици од оваа количина за двајца. За две порции во суштина е доволно 80 грама просо. Добро. Суво зборам. 80 грама, тоа кога ќе искисне нели малку ќе се зголеми така, количината. Поради апсорпција на вода.
И ова е варено само со вода, нема ништо, ни, ниту шекер, ниту сол. Така, значи, ни, чисто просто сварен. Иако во десертите на луѓето најчесто им е може би чудно, ама за да се интензивира благиот вкус, убаво е сол да се стави малку како да, против тежа, за да биде уште по убав вкусот. На ова сварено просо додавам сиру од урми, наместо шекер. И може да се користи буквално кој било друг засладувач, јаворов сируп не е никаков проблем, значи кој било засладувач слободно може да се користи како замена. Ми се допаѓа урма искрено и стварно заситува. Да, ако имаме потреба од благо. Можат и урми, баш урми да се искористат наместо овој сируп, значи може да се земе да се искиснат урми и да се користат да после така. Потоа се става околу две лажици, да речем, ако имало три лажици просо, околу две лажици од прилика сируп од урми, бидејќи треба и какао да се додаде, тоа е горчливо. Супер. Сега за сега ми изгледа многу интересно дека ќе биде. Еве го какаото. Колку ставаме? Сега ти веќе и одоко знаеш. Да, отприлика една лажица за колку да се добие оно интензивен чоколаден вкус, нели? Меѓутоа секој пожелва, кој колку сака, сак. Не е ништо сепак. Не е ништо страшно, се, да. Овие мерки се, еве сосема малку сол се става. Сосема малку колку да се интензивира вкусот и потоа се може со рачен блендер. Може и да се стави нели во обичен како било. Кој како имава на некој начин да, да се испасира. Располага. Да. Може дури и да се замени ако некој сака наместо какаото може дури и да се стави топено чоколадо. Супер. Од урмите навистина многу убав вкус добива ваквиот пудинг. И е една здрава замена за она што нели класично се купува од маркетите, нишесте, додатоци секакви и така натаму. Многу брзо се спрема. Па да. А просото е одлична состојка, бидејќи се одржи повеќе витамини од Б класата. Освен тоа се одржи и фосфор, јас преска во разговорот нели малку испомнав зад камера дека всушност кога се внесуваат млечни и месни производи во организмот се зголемува нивото на киселост. Да. А со зголемување на нивото на киселост бидејќи организмот мора да се балансира, мора да се најде начин како да го поправи тоа и тој и влече фосфор за да може да ја намали киселоста, фосфор имаме во коските само нели? Точно. И после добиваме други здравствени проблеми. Да, ние сега, еве и во оваа пандемија, за жал во која се наоѓаме, според науката, тоа е предизвикано всушност од злоупотреба на животни, од експлоатација на животни, значи тоа е интензивно фармско производство, во сточарството и така натаму, според науката, 75% дури од новите инфективни заболувања се производ всушност на, да, на тоа што ние ги користиме, ги злоупотребуваме животните и освен што ги користиме на фармите, каде што се толку многу на број, со толку многу антибиотици третирани непотребно, а превентивно, нели, за да можат профитот да се го зголемат собствениците. Исто така им го уништуваме живеалиштето на дивите видови, се доближуваме нели до диви видови кои претходно не сме ги со кои не сме можеле да ги видиме. Да. Не сме имале контакт. И така си ги зголемуваме всушност се го зголемуваме ризикот да, ева, да ни се случуваат вакви работи. Така има логика во сето тоа што го зборува здравена на вистина. Значи, дури и сега луѓето, докторите кои третираат пациенти кои имаат корона, тоа што го кажуваат најпрво е да се исклучи од страната млечни и месни продукти. Исто така и за благо знам. Да. Дека да и мене така ми кажа дека благо так, треба да се исклучи така, она тоа е бидејќи чоколади, така секундарната натаму инфекција така од да, бактерии така натаму кои се хранат на таков начин со шекери. Меѓутоа месните и млечните продукти го креваат нивото на воспаление во организмот. Затоа и се препорачува да не се користат особено кога има да не се влошува дополнително нели ситуацијата. Да се влошува така, да се на организмот да може да полесно да се избори со состојбата.
Така е, така е. Затоа навистина е така, затоа што и самите доктори, како што спомена, го кажаа тоа. Предпоставувам дека сите матични им го кажуваат нели на своите пациенти за да им да помогнат на имунолошкиот систем сам да се избори со така, вирусот. И во однос на климатската криза, ние сега живееме во време кога се поинтензивно се зборува во јавноста од страна на научниците, од страна на останати експерти дека всушност се соочуваме со нели климатска криза, со зголемување на температурата на земјата. Да, буквално на се. Испуштањето на стакленички гасови од животните на метан конкретно е еден многу еден многу голем придонес во целата таа слика. И всушност од повеќе аспекти веганската исхрана нели на кого што му е повидно, меѓутоа од аспект на здравство има многу добитки на преживување на човекот како вид на оваа земја. Да. Е навистина корисно, како што еве можете да видите денес кога ќе пробате, дека вкусот не се жртвува воопшто, напротив дека дури може и повкусни за некои работи. Но како што споменавме, навиката. Мислам дека да. Се го прави своето кај повеќето луѓе, или не секој сака да излезе од една комфорна зона. Без разлика за што па и за храната, затоа што е голем дел нели од денот поминуваме што да направиме, па да сготвиме, па да изедеме. Точно така, да. Значи таа комфорна зона во која што се ноиаме, многу тешко ја напуштаат некои луѓе. Тоа е во менталниот склоп и тешко се сакаат да се навикнат на нешто ново. Почнуваме од себе, нели? Да. Не само за другите, но има начин, драги мои, да се замени сето тоа. Еве го пудингот. Ова е пудингот финално ќе го префрлам во чаша за сервирање, треба да остане некое време во фрижидер малку да се стегне. Супер, па ќе видиме како ќе изгледа. А за тоа време малку ќе се позанимаваме и со шпагетите, нели да не ги заборавиме и нив. Така што драги мои, за многу кратко ќе видиме овие рецепти на маса, овие специјалитети, но ќе видиме и што друго всушност може да се најде тука, да се нарача, да се проба доколку сакате да го направите тоа. Сега почнувам со спремањето на болонјезе сосот. Најпрво на зејтин се пропржува малку лук, иако не е задолжително, како што кажав, нашата смеса за веге бургер веќе ги содржи сите потребни состојки, па дури и зачини. Ама поради тоа што сепак има и други додатоци, како доматно пире, доматен сос и шпагетите, добро е да се интензивира вкусот, најмногу што може. Откако малку ќе се пропржи лукот, доколку некој сака позачинато, добра идеја е да се стават околу 10 секунди сите зачини кои сакате да ги ставите во оброкот, да ги запржите, затоа што така уште повеќе се интензивира аромата на зачините, меѓутоа многу кратко да не ги изгорите, затоа што тоа е ќе треба да го фрлите после тоа. Со лукот се внимава, еве ова е сега моментот кога треба да се додаде другиот дел од смесата, не сме лукот да стане темно кафеав. Еве всушност на истиот начин како кога се пржи мелено месо. Истиот принцип е се овде ја ставив околу 250 грама од нашата смеса за веге бургер. Кај нас во локалот смесата може да се набави во количини од 500 грама и од 1 килограм, нормално и повеќе, меѓутоа не помалку од половина килограм. Од половина килограм излегуваат околу 5, да речеме, плескавици по 90 на грама, доколку се прави како семеен оброк. И тоа е сосема доволна и соодветна замена за протеин во еден оброк. Може да се комбинира буквално на каков било начин со секакви додатоци. Треба убаво да се запржи.
ќе додадам уште малку зејтен. Смесата е навистина вкусна. Секој што пробал од нашите бургери, најчесто и клиентите прашуваат дали навистина нема месо во продуктите кои ги нудиме. Бидејќи, како што кажав, со вкусот ние не правиме компромиси. И освен што би јаделе еден многу здрав хранлив оброк, секако помагаме и на животната средина и на животните, нормално. Со тоа што ги оставаме да живеат како што сакаме ние да бидеме оставени да живееме. Чекаме убаво да се запржи смесата најпрво, а кога убаво ќе се запржи, тогаш можеме да ги додадеме доматното пире и доматниот сос. Малку треба да се провари потоа и сосот е спремен за сервирање. Може секако и други додатоци да се стават по желба, по вкус. Може да се додаде и босилек, во овој случај јас нема да ставам денес. Да, инаку босилекот убаво води, стварно тоа. Да. Добро, кога ќе биде готово, ќе го видиме и на, да, на масата. Каде што веќе другите работи што ќе направите. Вака, всушност се формираат грудките од смесата, ако може да го види, да го фати ова камерата. Го гледаме, да? Да, вака се формираат грудките од смесата и всушност на тој начин ќе биде целата запржена. Значи така треба да, да изгледа. Да, и потоа ќе се додаде сос. Добро, кога ќе биде готово, ќе го видиме. Еве смесата, спремна, пред да се додадат доматното пире и сосот. Како што може да видите, многу личи на она што сме обично навикнати да го повеќето од нас да го консумираат. Ја пробав на вкус, секогаш јас секогаш го кажувам тоа дека додека се готви мора да се пробува, не е добро да се работи без да се пробува за да може да се приспособат сите зачини, вкусови и така натаму на време. Смесата е за сега како што е феноменална, жал ми е што не можете да го вкусите тоа. Ставам две лажици доматно пире. Доматното пире и дава на смесата уште еден длабок слој на преубав вкус. Јас обожавам домати. Се запржува малку и тоа. Откако ќе се запржи доматното пире, се додава доматен сос. Во овој доматен сос има малку чили. Секако вие, ако гледачите не јадат луто, можат да го исклучат. А лутото е добро исто така за организмот. Затоа јас често го користам во храната. Да повторам уште еднаш, ако сакате зачини да додадете за интензивирање на вкусот, најдобро е да се стават на самиот почеток, да се запржат со зејтинот кога се прави лукот и да се внимава да не изгорат. Јо, на ова му треба сосема кратко време, всушност, да се стопли практично целата смеса за сос.
А инаку добра идеја и самите тестенини да се варат во доматен сос. Тоа уште поубави ги прави и ние најчесто практикуваме тестенините да не ги вариме сосема, да бидат меки, туку да бидат баш онака тврди, алденте, како што и е, или, замислено првично да се од земјата од каде што потекнуваат. Еве, ова е веќе финално завршен сос и може да сервираме. Драгана, Ивене, конечно да седнеме на маса, малку и ти да одмориш, затоа што навистина се сготви многу убаво денеска и можам да кажам дека релативно брзо направи се она што го имаме на масата. Ајде уште еднаш да подсетиме што имаме тука. Најправен, ова е сејтан од кој го спремах. Така. Тоа е прелиен со павлака од индиски ореви која ние ја правиме овде во Веган 365 кујна. Потоа ова е уште еден начин на презентација на сетанот и сецка на парчиња. Супер. Врз салата која е форма една на верзија на табуле салатата. Јас овој пат ја направив со просо, бидејќи имав просо поради пудингот. И домат? Домат, кромит и макдонос и потоа се зачинува по вкус. Ова е пастата со болонјезе сосот. Точно. И пудингот секако од просо, чоколаден кој го направив. Убаво изгледа. Декориран е со замрзнати малини и со јатки подпечени. Така. И секако ова ни е тирамису, така? Да. Овие продукти кои ги кажав досега, сејтанот, пастата и пудингот од проса, не се продукти кои ние ги нудиме овде во Веган 365 кујна, како што кажав, само дадов идеи на гледачите, за рецепти, да може да се подготват самите. Додека тирамисото, овој чизбургер кој е направен со нашата смеса за вегебургер и со топена веганска моцарела. Така. И секако сосови, имам натре домашни сосови кои ние ги правиме од павлак од индиски ореви, мајонез од сончоглед, сос од сусамов таан и салати. И истите всушност елементи се и овде. Ова е павлакот од индиски ореви, ова е мајонезот од сончоглед, ова е сосот од сусамов таан. Со салата и три плескавици, ова всушност оваа порција задоволува околу 90% од нивната препорачена доза протеини, 75% железа. Тоа е битно за гледачите да го знаат. Оваа порција ја нудиме овде во Веган 365 кујна, како и нели бургерите. И чизбургерот, така, тирамисото. Тирамисото е направено, повторно кремот е од индиски ореви, така што сите овие состојки, како што може да забележите, може да се користат и во благи и во солени рецепти. Да. Тоа е многу добро за веганската кујна. Се неутрални на некој начин. Со тоа што се користат само како основи, точно, и само со зачините, со останатите додатоци им се формира финалниот вкус. Текстурата е совршена. Луѓето кои овде пробале и тирамису и останатите наши продукти викаат дека нема, не им се верува дека е некоја, да, направено од растителни нели производи. Овие плескавици сакам да нагласам дека се правени без зејтин. Така што имаме и таква опција. За некои што постат и без зејтин. Нудиме за нашите клиенти, да, да, ако постат без зејтин. И навистина е многу хранливо, многу заситува. Тоа исто така е многу важно, бидејќи има висок процент на протеини. Заситува и секако на здравјето влијае позитивно и на животната средина и на животните. Така. Драгана, навистина многу научивме денес кога тебе. Многу ми е драго што се запознавме и што бевме гости тука кај вас. Имаме ние подарок, како што кажав и на самиот почеток, од нашите пријатели Фино. Нивните производи убаво и паметно да си ги искористите тука во Веган 365 Kitchen или кујна. Така што се надевам дека ќе се видиме повторно и ќе имаме можност да презентираме уште некои други специјалитети и што ги има тука кај вас, но и што специјално за нашите гледачи ќе ги направите. Ти благодарам уште еднаш многу. Ви благодарам и вам за поканата. Ги поканувам навистина сите ваши гледачи во време на посета, особено нели, да дојдат да не посетат. Ние работиме од понеделник до петок, од 9 до 5 часот, од 9 до 17. Се ногиме кај Соборната црква, така што лесни сме за ногење. Да. Може да си земат некои од нашите веќе готови производи, да се набават смеса за дома, да си ги направат веќе бургерите, како што можете да забележите, навистина една широка палета на рецепти може да се направи со нашите производи. Така е, потврдувам дека е така, затоа што видовме на делот и благодарам уште еднаш, а ви благодариме и вам, драги гледачи, што бевте
и со нас ова издание, така што останете понатаму со програмата на Канал 5, се гледаме од некој друг локал, од друг ресторан, ќе готвиме нешто друго, поразлично. Пријатно!